Општина Ресен континуирано и преку секторот за животна средина го следи нивото на Преспанското езеро, неговиот квалитет, преку мониторинг станицата која се наоѓа во Стење и точно пред една година, кога нивото на Преспанското езеро значително почна да опаѓа, ние ги алармиравме фактички сите институции надлежни за овој проблем. На наше задоволство, значи, беше одговорено енергично и преку Владата на Република Северна Македонија и преку Министерството за животна средина, каде што во повеќе наврати средби и со министерот, но и со експерти и професори кои се бават со оваа проблематика. Како резултат на тие средби се направи експертска група која подоцна и го припрема и е во фаза на усвојување акцискиот план за заштитата на езерото. Сакам да го искажам моето задоволство. Знам дека проблемот е комплексен и долгорочно ќе се решава со вклучителност на трите држави кои го делиме езерото. Меѓутоа, ова, значи, морам да го споделам моето задоволство, бидејќи и краткорочно веќе превземаме и како влада и како локална власт активности со кои даваме надеж дека ќе го спасиме нашето прекрасно Преспанско езеро. Благодарам.